Радиовизия ви представува Нокен Експрес, втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Радиовизија Нокен Експрес на канал 77. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Нокен Експрес гледајте го на канал 77.mk/YouTube. Добро вечер. Нокен Експрес. Канал 77, 21 часот. Второ издание за ова недела. Денеска сме среда. И второ издание дебатно. Првата дебата беше во средата. Еве сега во среда исто така имаме дебата. Во понеделникот правевме пресек на првите 7-8 дена од кампањата. И што вели пресекот, Батестоле? Пресекот, оние кои што сакат да го слушнат, Никола Димитров, Сашо Клековски и Рамада Рамадарене, ке ги слушаат во 51-то издание на Нокен Експрес. Можат на YouTube, можат репризи и така натаму. Кои се гостите, Петрит? Вечерва имаме еден малку невообичаен сетинг на тема. Во студио ни се поканети представниците на политичките партии на албанците, т.е. на коалициите, четирите главни, да речеме, кои што се надпреваруваат во тој блок. Со нас во студиото се Орхан Муртезани од Движењето Беса и Бујер Абази од Алијансата за албанците, односно коалицијата на Движењето за реформи во ДПА, Унитети и дел од НДПС. Не знаеме кој е со печат, кој е без печат таму, но во секој случај НДП е дел од коалицијата, дел од НДП, ако не грешам, Муртезани, се кај вас во коалиција, така? Тоа е седниот, едното крило. Да. Чи кај вас интересно, измешено е се и кај оние кои што ги следат македонските партии, тие тешко може да се снајдат. И кај вас е така? Мислам дека не е толку умешано, меѓутоа динамиката во албанскиот политички блок е поголема. И поразлична понуда, и се очекува подрастични промени кај албанскиот блок, одошто кај македонскиот блок, условно кажано. Една мала... Во смисла на резултати или на... И понуди, и резултати, и политичка динамика, и новитети, и се. Само една мала корекција. Моментално јас сум портпарол на коалицијата Релиндиме Бес или Преродба со Бес. Така, значи на двата субјекти кои што се дел од таа коалиција. Малку не джентлменски од наша страна што не ја вклучивме веднаш господја Абази, но работите во Македонска пошта, ако не се лажам. Точно, да. Значи, во јавно предпријатие. Да, веќе 17. Дали се рефлектира тоа што сте кандидат на вашата работа, притисоци, нешто такво? Не би можела да кажам, бидејќи нема да биде праведно, затоа што немам никакви притисоци. Јас имав добра соработка, бидејќи во пошта се работи професионално, значи политичката кариера не би требала да влијае, мада не можам да кажам дека не влијае во однос на поставување на раководители на различни работни места. Меѓутоа, за периодов додека сум ангажирана со кампањава, немаше апсолутно, имаше поддршка дори. Да ве прашам, вака, ве представија како мощна и елоквентна, научно подкована, чинам дека имате научна титула, така? Па да, јас сум инженер на поштенската технологија, тоа го завршив 1990 година во Загреб. Тогаш студиравме бидејќи беше нели Југославија и после имав завршено економскиот факултет тука во Скопје и имам магистрирано на економскиот факултет. Загалије, каде ве криеа до сега? Имавте предходно обиди во политиката да се вклучите во некој друг субјект? Имав, тоа беше далечната 1996 година, значи кога ние се уште беше период на преврзување на партии ради идеологии, не ради материјални добра, така што се случи покасно. Тогаш бев кандидат на Обштината Газибаба за председател на, односно градоначалник, и тогаш господинот Косе Трајановски ме победи. Меѓутоа, после тој период, нели си имаш некои потешки периоди во целиот регион? За кој политички субјект се надпреварувавте за ДПА? Да. Го немаше дуи тогаш, ни други мисла.
Односно преспоритетот беше, да, точно. Меѓутоа, после дојда некои други времења, што го потресува целиот регион околу, дели знаеме војната во Косово, 1999, после дојде војната во Македонија, после дојда некои други субјекти кои ни влеваа надеж дека ќе направат некои подобри промени, меѓутоа тоа не се случи. И затоа се најдов сега во ситуација да, еве, нешто се потрудам да сменам. И нашиот слоган е нели промени на подобро. Така да се најдов во групава како член, односно како кандидат во првата единица за пратеник, да. Да, и во моментот се водиме кампањата. Загребска школа, спомнете, таму нема поетничка основа, да. Не се делат. Сите што завршиле во Загреб, за и Тришковски има завршено таму. Милијан Фетај мислам дека исто. Па зависи кои генерации се, меѓутоа точно ние ден денеска. Загребска школа. Да, точно, да, тоа има вистина во тоа, бидејќи мислам дека. И многу се гордеат со тоа. Да, вистина, па да, тоа не беше само завршување и земање диплома на некој факултет, мада и тоа беше тешко тоа време, бидејќи беа некои други критериуми во однос на сегашните школи. Меѓутоа, таму во повеќе димензии ве ствара како комплетна личност. Значи, они ве учат да вие студирате цел живот. Не да вие си ја земете дипломата, ја завршив ова и завршив со учење. Животот е цело време учење, бидејќи цело време си имаме промени, измени, секакви. И така, во социализмот да образованието било... Мислам, сметам дека беше, имаше некои други вредности. Токму тие вредности ги нема во денешно време за кои мора да се потрудиме сите субјекти да ги смениме, односно да ги вратиме вистинските вредности. Благо Бочварски е во Штимското студио. Социјалдемократски сојуз, второ место, трета изборна единица. Добро вечер. Добро вечер и од мене. Поздрав до сите слушатели на... Имате ли коментар на ово што го слушнавте од нашите гости? Па не, единствено посакувам да имаме една фер борба, фер кампања со сите политички партии, вклучувајќи ги овде и македонските, албанските и сите останати политички партии, бидејќи е предизборен период, веќе средина на кампањата. Посакувам да имаме успешна кампања, фер кампања и да победи правдата во Република Македонија. Бочварски има завршено во Скопје или во Загреб, не? Во Белград. Во Скопје имам завршено архитектонски факултет, на архитектонскиот факултет во Скопје, на државниот. Конкретно прашање, има ли приватен факултет архитектура? Да, после некој период од како јас студирав се отвори на Европскиот универзитет уште еден. Тоа што тезата е дека тие по-специфични факултети редко се нафаќаат од приватните инвеститори да формираат такви факултети. Па така. Зборам за машински, за електро, за медицина исто така. Има е, меѓутоа тоа е многу редко. Така, техничките факултети не привлекуваат многу студенти во последниот период. Имаше и големи проблеми во еден период да можат доволно студенти да соберат постоечките факултети во Скопје, архитектонски, градежен, електро и машински, за да после одреден период почна да се отвараат и на American College, има ми се чини архитектонски факултет, се обидува нешто и овде во Штип да се отвори архитектонски факултет, односно со нас, ако со смер дизайн, така што сега е малку по-различно. Во тој период беше единствениот архитектонски факултет, државниот на Кирил и Методи во Скопје. Правилата се следни, по две минути, тоа малку се мислам дека нема да има некои проблеми, имате право и на реплика по една минута. Мораме да кажеме на почетокот дека беа поканети многу луѓе. Јас ке почнам од Дуи, комуникацијата ни одеше со Груби, Бујар Османи, Джевата Деми и носителот на листата во третата изборна единица на Дуи, доктор Риши. Ке се обидеме некој од нив телефонски да ги вклучиме. Со ДПА исто. Со ДПА имавме комуникација со многу Имера Лиу, со Бекин Фазлиу, со Идри Зорана. Тресанува отворена понудата и за двата субјекти да дојдат во студиото или да се јават телефонски, секако дека би сакале да го слушнеме нивниот став и да нагласиме уште еднаш дека ВМРО ДПМНЕ неколку пати се оглушува на нашите барања. Денеска конкретно имавме комуникација со Котевски, со Димовски Илија и со Трајче Димков. Тоа се двајца представници од листата на ВМРО ДПМНЕ во третата изборна единица.
За почеток, еве Бачвански да почнеме од последниот во првиот круг. Првите впечатоци од кампањата. Кои ви се најсилни впечатоци? Имате ли забелешки на противниците политички? Имате ли забелешки на самите се? Можете да бидете подобри, да бидете полоши? Значи, кои се првите впечатоци од колку веќе поминаа 10-11 дена од изборната кампања? Бачвански, повели. Па добро, ние ги броиме уште колку остана од време на владењето на режимот, така што од почетокот на кампањата не можам да кажам точно колку помина, меѓутоа можам да кажам дека сум сосема задоволен од она што значи досегашната кампања на Социјалдемократскиот сојуз и опозицијата. Можам со сигурност да кажам дека после овие десетина дена се знае дека режимот во Република Македонија заминува. Тоа го гледаме од реакциите на граѓаните, од нашите собири, од она што разговараме секојдневно со граѓаните, ги слушаме нивните проблеми кои се огромни, кои ги знаеме и во претходниот период ги слушавме. Меѓутоа, сега сите се на чисто и народот чека знак, народот го чека сигналот за да излезат на избори и да ја променат оваа ненародна власт. Бачвански, се доби впечаток дека ви наметна со децентрализацијата еден дефазивен однос. Првите денови постојано моравте на митинзите да зборувате за децентрализација наместо за другите теми кои што сте ги планирале. И уште еден впечаток, зошто ги нема бомбите? Или тоа е дел од тактиката? Апсолутно, бомбите беа представени пред јавноста, народот е свесен со кој си имал работа во изминатите десетина години. Ние тргнахме во оваа кампања да одиме позитивно, да ги презентираме нашите мерки и решенија во нашата програма и од нашата програма за иднината на граѓаните, и затоа не се согласувам дека ни одземале многу време. Тоа е можеби еден многу мал дел од кампањата, меѓутоа ние сме фокусирани целосно на позитивната кампања, на она што ќе го понудиме на граѓаните за во идниот период, и затоа чувствуваме дека граѓаните секој ден се повеќе ни ја дават поддршката. Она што е интересно е дека власта, која што 10 години е власт, игра на една друга карта со напад према опозицијата, и со тоа се гледа дека всушност кој е посилен противник во овој момент, се гледа дека се во дефанзива и затоа напаѓаат и плукаат, а ништо ново не понудуваат, односно гледаме дека немаат план за Македонија, за Македонија која треба да оди напред. Затоа ние продолжуваме со позитивната кампања да ги нудиме нашите мерки и решенија за граѓаните на Република Македонија. Што се однесува до нашиот противник, еве, јас можам да кажам овде во Штип, се случуваат некои мали испади или инциденти кои што, например, одлепување или уништување на билборди, на плакати на Социјалдемократскиот сојуз и опозицијата, кои што ги прават секојдневно, меѓутоа тоа нема да не спречи да продолжиме да ја биеме оваа битка за слободна и демократска Македонија. Да прашаме и господја Вази за првичните печатоци од кампањата. Да. Како ви се чини? Па добро, бидејќи... Има нешто на што можете да се пожалите или нешто што сметате дека не е во ред во текот? Па искрено, јас лично повеќе сум фокусирана на нашата активност со граѓаните. Значи, овој период од тие 10 дена помина во отварање на штабови, во комуникација, во контакти со граѓани, значи шетавме по разни села. Морам да кажам дека на некои од нив бев по прв пат, бидејќи не ме носеше патот претходно. Меѓутоа бевме многу пријатно примени. Имаше луѓе од постари луѓе, имаше млади што ги интересираше. Значи, они веќе се на некој начин разочарани од политиките на претходните или на претходната политичка партија што ја представува, што ги представуваше албанците. Така да нашата работа ние работевме, и лично јас, без да многу трошам време на тоа што прават конкурентите. Или дали немам некоја информација да се пријави, да некој пријави некој притисок или нешто друго. Ние се отваравме во некои 7 штабови во општина Чаир, кај што нели претходно се знаеме дека тоа беше бастионот на ДУИ. Немавме некој проблем. Дури имаше многу граѓани што доаѓа не поддржува и што ги интересира. Прво, платформата што им ја нудевме, а второ и луѓето што ќе ги представат во парламентот во случај да си ги добијат гласовите. Вам кампањата ви почна малку шкакливо, да речеме, со тој слоганот
доколку веруваш во правда, доколку веруваш во Бога и така натаму, се налепија критичарите на Господ, рекоа, што значи ова? Доколку не веруваме во Бог, не можеме да гласаме за беса или... Ако или мора да бидеме со Бог за да бидеме со беса. Не. Се чуди, дали е верска заедница или е политичка партија? Не, апсолутно. Мислам тоа беше добра PR стратегија со оглед на тоа дека доста се зборуваше нели за промотивниот спот и од PR аспект ако се зборува многу за одреден слоган, тоа значи дека во тоа ниво PR-от е успешен. А вие се водите по она, нека зборат за мене, макар и добро. Битно е да се збори, понатака, ако ќе навлезеш во политичка понуда и платформа, ќе има време и за подетали. Мислам дека за досегашниот тек на предизборните активности, апсолутно дека сме задоволни. Тоа се гледа по масовността на сите собери кај што присутствува нашата коалиција, особено на промотивната конвенција на 22 ноември во салата ВИП Арена, односно Борис Трајковски, во преполната сала. Мислам дека имаше одредени проблеми кои што сме ги кажели и на пресконференција во смисла на уништување на предизборниот материјал, палење на билборди, уништување на постери и така натаму. Меѓутоа сакам уште еднаш да нагласувам дека тоа дополнително не мотивира да бидеме уште поупорни во тоа што го работиме и во тоа што го нудиме на граѓаните. Одиме со реклами, па се враќаме со квизот, малку Твитер и малку подлабоко во темите што сигурно вас ви интересира. Радиовизија. Реклами. Мисли среќата не е за оние кои се сомневаат. Седат по дома и ја чекаат. За неа се бориме секој ден. Среќата е за оние кои пробуваат нови работи, кои не бегаат од проблемите и храбро одат напред. Мисли со срцето за својата среќа. Мисли Уника. Биди наш репортер од терен. За секој застој на патот, проблеми во одвивање на сообраќајот, непримерно однесување, потреба од предупредување на учесниците во сообраќајот, пренасочување, сврти на бесплатниот телефон 0800 80 222 и информирај. Откако ќе го свртите бесплатниот телефон 0800 80 222, почекајте на сигналот за снимање. Потоа соопштете ја пораката и очекувајте ја во сообраќајниот сервис на канал 77. Здрав, природен, вкусен и единствен оброк, готов за само 5 минути. Супи од Макс Струмица. Супи со полн вкус. Посвети се на вистинската љубов и уживај во неа. Делукс од Елит. Ваша вистинска љубов. На здравје кафе. Со Елит Турско Делукс. Среќа е кога скокаш од радост. За твојата награда. Во големата наградна игра со VIP Prepaid. 7 iPhone 6S. Секоја недела. Со секоја надополнување, влегуваш во игра за iPhone. Колку повеќе надополнуваш, толку повеќе шанси за награда. Само со VIP Prepaid. Повеќе за вас. VIP. Назад сме во студиото. Со нас се представници на три политички партии, три коалиции. Да почнеме прво со господината Абази. Да, да праќаме со квизот, а? Тоа е ова. Малку лесова, за разби бриги. За Орхенева прашање од него. Која тренер на фудбалскиот клуб Шкенди? Проблем. Малце ми е срам и тоа моментално не знам кој. Знам дека беше смен. Овој тренер беше до неодамна Хрватин, еден попотеклен, а Крапојки, како се му беше презимето, а сега еден друг. Добро, не е битно. Изгледа премногу се занимаваме со политика и немаме многу време за... Ама гледате футбол, дека? Од време на време, да. Футболската репрезентација на Македонија гледате, има доста интересни играчи таму. Па, последните надпревари која беа со... Кој се вашите фаворит? Албанија. Има прилика да го следам. Мој фаворит е, ако не се лажам, Бубо. Mm-hmm. Го викат. Буба? Да, Буба, пошто потекнува и од ист крај, од кој што дојам и јас. И тој некако ми е фаворит. Вие следите? Да.
Фудбал дефинитивно. Следите. Само да, само Барселона, Реал, Байерн, Дортмунд. Манчестер Юнайтед. Манчестер Юнайтед, да. Да. Ај вака ве прашам, кои се подписниците на рамковниот договор од страна на албанските политички партии? Мислите тогаш кога се случи? Јади втората. Тоа беа, да, чекманицата, да. Мислам дека беше починатиот председател Борис Трајковски, Арбен Џафери. Имер или Мери се презиваше. Да, Имер и Мери. Имер и Мери, да, на беше просперитетот. Беше на тогаш лидер. Мислам господин Лјупчо Георгиевски. И Црвенковски. И Бранко Црвенковски, да. Од странците се сеќавате кои беа? Солана беше, ти Петри се сеќаваш? Па имаше двајца олеснувачи. Па има сега, да си олеснувачи. Ален Роа и вториот? Пердио, ако не се лажам. Женс Пердио од Америска, од Американска страна. Едно прашање за Бочварски, ме слушаш те, да, Бочварски? Да, да, се отличен. Ракометарот, играч на Скопски Металур, кој завчера се повреди и нема да игра на светското првенство во ракомет, Филип му е името, презимето му е Талевски, Кузмановски или Спасовски? Кузмановски. Та не тренираш ракомет или следиш редовно? Па ги следам колку што имам простор и време, претежно до репрезентацијата на Македонија. Оваа информација случајно ја прочитав. На Кузмановски знаете од каде е? Мислам дека од Битола. Мислам дека од Битола. Кој е најпознат штипски ракометар? Владко Митков. Митков уште игра, од младите неаме. Добро, со точно или неточно да ми одговорите. Арбен Џафери, воренешниот лидер на ДПА, работел како уредник на културна програма на телевизија и радио Приштина. Точно или неточно? Да. Точно. За Бочварски беше прашањето. Добро, во ред и двајцата одговорија. Добро, точно така го знаете тоа. Можете за него знаеш ова? Да. Џавид Адеми, беше шеф на тајната полиција на ОНА. Точно или неточно? Џевад или Џавид? Џевад Адеми, се извинувам, така би напишено. Џевад Адеми, беше шеф на тајната полиција на ОНА, на УЧК. Точно или неточно? Неточно. Ти се викаш? Тефтер вика? Не знам, јас со полицајци, знаеш дека сум на различни страни на барикадите, така да. И повикаме слушателите. И јас ова не го знаев. 707-397-727 са наши телефони, слободно се вклучат и да поставуваат прашања. Да читнеме некоје твитерче пред да се фрлиме на сериозно. Да, ова е, не мора да го читаш, многу ми е интересен и сакам јас да го прочитам. Вели, каква иронија, единствената дебата каде што се појави ВМРО ДПМН е двојазична. Тоа беше дебатата со... На Алсат, на емисијата 200 кај Назим Рашиди. Да, каде што се појави Никола Поповски, Никола Стево Пендаровски, Груби и... Орани беше, да. Да прочитаме што велат и другите од андерграундот. Нашиот андерграунд се наоѓа на Твитер, за разлика од нечии други андерграунди. Катерина Наумовска вика, повторно ги активирале сите бабароги на македонскиот народ. Инциденти, нови конфликти, разгорување на стари конфликти, федерализација, распад. Пази Леджа, вели, ај молим те релативизирај федерализација по социјални мрежи, гарант носи тоа многу гласови, а и глупе народот. Богаташ вели, за федерализација се залагаат тие што не делат по сите основи, хаштаг реално. Хок, вели, Груди ќе спречел федерализација, истиот која натера собствената партија да гласа за амнестија на хашките случаи, хаштаг повторно реално. Дора вели, после бокалче ракја увек воведувам двојазичност, само што вториот јазик не го разбирам ни самата. Емилито, од програма на 500 страни и јадници проекти, кампањата на ВМРО се сведе на сунет и двојазичност. Браво цареви и сите што ќе гласаат за вас. Виктор, канаѓаните, холандјаните и швајцарците се дивјаци, имаат двојазичност. Тоа нема да се случи во најголемата економија во свет. Со првиот крг почнуваме. Темата е федерализација, децентрализација, кантонизација. Тие термини се користат многу често. И тоа имаме една забелешка.
вие кажете дали е тоа така или не е така, или точно или неточно како квизот. Мислам дека овие теми, од оно што јас успеав да го забележам, а забележувам добро, следам редовно, се присутни само во вокабуларот, во наративот на партиите од Македонскиот политички блок. Не сум слушнал албанските партии да го користат терминот федерализација. Се согласувате ли? Муртезани, па... Абаси. Па, не, мислам дека има понуда за федерализација кој албанскиот блок, меѓу тоа, тоа е, мислам дека господијата Бујаре по-детално може да одговара. Тоа што се наметнува како став, особено за ова тема, мислам дека е на чисто ниво на некој си празен популизам, кој што ја користи ВМРО, за да се покрие се тоа што ни се случува последните години и за да дополнително меѓуетничките односи помеѓу поголемите две заедници кај нас да се поделат и да се некако развиват во диаметрално спротивни насоки. Ја го сметам за чист популизам. Вашата теза, таа со која што излегува движењето БЕСА и предпоставувам и коалицијата, е редефиниција. Да. Сега и кај пошироката јавност во Македонија, која што не е составена само од албанците, македонците и сите останати, се постава прашање што е тоа редефиниција. Да, и што се крие позади тој термин? Велите ќе ја редефинирате државата по сите основи да ја рефлектира реалноста? Што подразбирате? Тоа подразбира дека природно нашето општество е мултикултурно. Меѓутоа, друга страна, системот е моноетнички, кој што во различни нивоа дава ексклузивност на една етничка заедница и во смисла на символи на државата и поделба на буџет и водење на држава и така натаму. Овој систем во неколку наврати се покажа дека е конфликтуозен и перманентно создава порека што може да се создават конфликти. Например, секои 10 години ние имаме огромни, да не кажем конфликти, меѓу недоразбирања. Поимот редефинирање, односно нашата платформа, значи да се гради еден систем кој што ќе црпи од автоктоноста на сите други етнички заедници кои што се автоктонало, дека не се дојдени, не се емигранти, и системот, односно државата, да носи елементи од сите различни етнички заедници. Поверете, господи. Абази, вашата коалиција, нели, имаме сега две работи што можеме да ги кажеме. Едната е тоа тезата со која што настапуваше Зијадин Села и движењето за реформи е за бинационална држава. Точно, а не федерализација. Да. Значи, а втората теза... Не е употребен тој термин, дефинитивно. Втората теза што ја слушавме од челниците на унитети е еднаквост на сите разини. На сите нивоа. На сите нивоа. Значи, потполна еднаквост. И... Предпоставувам дека тоа е заедничката платформа и дека зборувате за бинационална држава. Точно, да, со еднакви граѓани на сите основи. Точно, да. Значи, албанскиот граѓанин да биде ист со македонскиот граѓанин. Што сметаме дека доаѓа фактички во моментот преамбулата, кај што само тука се спомнуваат албанците и пишува дека граѓаните на Македонија се граѓаните од македонска националност и граѓаните од албанска, турска, бошнечка националност. Така, сега е со делови од народи. Македонскиот народ и делови од албанскиот народ. Да, што живеат во границите на Македонија. И мислам дека тоа го прави тој проблемот, односно го одвојува како некој еден народ да си има некои дали поголеми права или привилегии. А сега, ако два народи, значи, се одвојат, другите... Сигурно дека другите ќе бидат представени процентуално во однос на албанскиот и македонскиот, зависно од општината каде што живат, бидејќи тука си имаме во платформата планови како таа да се развива и како да се подели. Значи, да имаме општини кај што ќе се вратат дел од даноците, да имаме општина кај што ќе се бира председател, градоначалник од самите представници на
исто како што е средено со парламентарците во парламентот да бидат во општината советниците или не знам принципот како веќе се принципот на Бадентер да се употребува. Но тоа се на Бадентер или... во некои други случаи, пример во случај на избирање на председател на држава или на председател на или на председател на собранието или значи тогаш пошто сега го имаме со смената на законот имаме значи негде ка 370.000 гласови кои ќе бидат скоро сосем доволни за бирање на председател. Тоа значи дека во случај председател може да биде одбран од страна на македонските граѓани и во тој случај тој да ги представува само ниви. Тогаш тоа ги ме до тај конфликтно позна ситуација кога тој председател сметаме дека не ги представува сите граѓани во Македонија. Значи, а вази, ние, само малку да ве подпрашам. Ако смениме начинот на бирање, само да го завршам. Во парламентот се бира. Да, во парламентот, со тоа што две третини од парламентарците ќе бират, односно 50%, над 50% ќе бидат парламентарци што ќе гласат, а што се вон мнозинството, во тој случај да се одбере председател и тој да може да биде и албанец, зашто да не. Да ве подпрашам, велите бинационална држава, тоа подразбира дека државотворноста нема да му припаѓа само на македонскиот и на албанскиот народ. Нели со тоа, кога има два субјективитети, нели е тоа некакво воведување на мала врата на можност за создавање и територијални субјективитети? Нели сметате дека може би ете тоа е тоа што ги плаши со граѓаните Македонија? Ја мислам дека никој не треба да се плаши и ја мислам дека не е тоа некој е нашто, наше како да го кажам, дека не е иновативност, дека ние нешто сме смислиле. Ја мислам дека е тоа потреба на Република Македонија, бидејќи ние некако буткаме проблемите, значи за потребите на сите граѓани што живеат во Македонија, за да ние во некој случај, кој што имавме случај, да си направиме некои наши помеѓу нас меѓуетнички конфликти, за да го подигнеме рейтингот на едната или не другата партија. Во минатото имавме повеќе такви ексцеси од страна на ВМРО, во секој момент кога имаше проблеми, дали или сакаше да го одвлече вниманието од разните проблеми во економијата или социјалата, они си ствараа некој така меѓуетнички проблем, да што еве произлегува, ви кажав, од баш сосема тоа неоднаквоста на албанскиот граѓанин и македонскиот граѓанин. Исто така ствара проблеми и буџетот. Значи буџетот, дело што се... Затоа ќе зборуваме полесна... Да, добро, бочарски... сакам да кажам дека сите проблеми надолу, значи почнуваат од средување на ова горното што го кажавме, па после понатака си одиме... Бочарски, термините федерализација не ги користат албанците. Сега пред малку баш за тоа зборувавме, односно за тоа зборувавме, користат термини редефинирање, да, еднаквост, поголеми права, да, равноправност. Во национална држава. На што мислеше Заев која зборуваше во странство, која зборуваше во Прилеп, повели? Павак, председателот на Социјал-демократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев единствено и во оваа кампања, пред оваа кампања, зборува за еднаквост во делот на економијата, за повисок животен стандард на сите граѓани и токму за тоа треба да се бориме. Да бидеме сите еднакви и при полнењето на буџетот и при користењето на буџетските средства. Така што граѓаните на Република Македонија мора да бидат еднакви пред законот. И македонците, и албанците, и турците, власите, ромите, бошњаците, сите останати граѓани во Република Македонија. Инаку, она што е наметнато од кујните на ВМРО-ДПМН е изразите федерализација, називите федерализација, кантонизација и така натаму, кои што никогаш никој од Социјал-демократскиот сојуз не ги спомнал, ниту ги коментирал, ниту зборувал за нешто такво во Република Македонија, а единствено зборуваме и се бориме за економија, за Македонија еднаква за сите граѓани. Уставот на Република Македонија е јасен. На вашите, на луѓето кои што дебатираат со вас во оваа емисија, тие изразуваат повеќе видови на незадоволство кај албанците. Не е само еднаквата распределба на буџетот, инфраструктурата, во образованието, јазичните права и така натаму и така натаму. Како смета Социјал-демократскиот сојуз дека треба да се адресираат овие прашања?
Много е едноставно. Веднаш после 11 декември ќе видите дека кога ќе почнеме да зборуваме, да разговараме за економијата, за подобрување на животниот стандард, никој повеќе нема да го интересира ниту федерализација, ниту кантонизација, ниту бинационална држава и така натаму. Ова е, јас разбирам, предизборие и сега политичките партии... Важни се? Меѓуетничките односи се на прво место важни во Република Македонија и ние како партија ниту еднаш до сега не дозволивме меѓуетничките тензии да настанат било какви поголеми конфликти. Она што се случува во Република Македонија во изминатиот период е меѓуетнички тензии, предизвикување на меѓуетнички тензии од страна на ВМРО-ДПМН и ДУИ, смислени и сценирани. Овде би го спомнал случајот со Скопското кале и би го спомнал случајот со Кумановските настани, за кои има сериозни индиции дека е организирана активност. Сосем наку со Бочварски, се сеќаваме на сите тие случаи, јавноста со право упатува со мнежи, но да ве прашам, со ваков наратив Груевски 2006-та дое на власт, велики дека треба се стави мораториум на меѓуетничките односи и треба се зборува само за економија. Видовме што се случи. Сега го слушаме тоа истото од вас. Затоа повторно ќе ја прашам дали сериозно смета Социјалдемократскиот сојуз да се посвети на решањата на прашањата од домерот на меѓуетничките односи, бидејќи очигледно има незадоволство. Разликата помеѓу нас и Никола Груевски ВМРО-ДПМН од 2006 е голема, огромна разлика. Ќе се уверите веднаш после 11 декември, бидејќи Социјалдемократскиот сојуз на вистина има единствена можност и шанса сега и нема кога друг пат да се посвети на економијата и на вадењето на Македонија и на граѓаните на Република Македонија од мизерниот живот во кој што живеат. Јас единствено се согласувам дека граѓаните на Република Македонија подеднакво се иселуваат од Република Македонија и албанците и македонците и сите останати. Сите ги тиштат истите проблеми, доколку возможиме подобар економски стандард, подобар живот за сите граѓани, никој нема да го интересира, да го интересираат овие прашања. Благодарам, има кратка реплика ако сакате, затоа што имаме веќе анкета, имаме која што треба да ја пуштиме. Кратко ви го замолам. Проблемите со кои што се соочуваме ние се пред се етнички и не секогаш етничките проблеми може да се покријат со економски пакети, односно понуди. В случај е Турција, дури и Велика Британија. Ние како коалиција решението го бараме во деетнизација на системот. Што значи системот во граѓаните да не препознае етничка припадност. Системот да биде, да црпи корени од сите етнички заедници, меѓутоа да не биде дискриминирачки настоен кон одредена етничка заедница. Но се даде повеќе простор на индивидуализмот, на индивидуалните на вредности, на... Како мислите да го постигнете тоа? Бидејќи, нели сега, таков ни е правниот систем, дел е цивилно право граѓанско, но дел... е колективни права на колективитети, на народи, на делови од народи, на македонци, на албанци, на помали заедници. Да, првиот чекор е тоа што го спомнав, деетнизација на системот, односно државата да не биде поврзана со само символите, односно елементите на една етничка заедница. Да се формира заеднички државен идентитет, а притоа сите етнички заедници да се го сочуваат нивниот национален идентитет. Значи политичка нација, нешто како Косово, не е битно кое што е, сите се косовари, така? Или Франција? Мислам дека косовското решение е доста интересно и барем за овој период се гледа дека може и добро да функционира. Кога јас сум влав, јас бил влав со македонец со влашко потекло. Вие биле македонец со албанско потекло. Да. Јас би бил албанец по етничка припадност и некој си друг државен идентитет за кој заедно ќе одлучиме каков ќе биде. Имаме анкета на оваа тема. Јубе Бошковски, Обединети за Македонија од коалицијата ВМРО за Македонија и Драгана Киприанова од коалицијата за промени и правда, конкретно Драгана Киприанова е од Демократскиот сојуз. Нокен Експрес на канал 77.
Не, затоа што не знам кои ингеренции ќе остават на македонскиот блок, ако сите ингеренции за државата бидат на така наречениот албански блок по споредба на така наречениот македонски блок. Ние, како коалиција ВМРО за Македонија, не сме за блоковска поделба. Тие времења се времења од минатот. Ние сакаме просперитетна, напредна Македонија, модерна Македонија. Македонија на квалитетни луѓе, Македонија не на луѓе кои ќе ги делиме по етничка основа. Ние сакаме конечно Македонија да ослободиме од тие поделби. И само заради тоа не. Што денеска Македонија во 21-виот век да размислува дека треба председател на собранието да биде, например, македонец, не може да биде влад, например, или не знам, не може да биде србин. Тоа се случувало во историјата, дури во Југославија, некогаш да бил председател на собранието албанец. Ние, нас не интересира во овој момент и нема мене како политичар и како политичка партија, не ни интересира тие стереотипи кои денеска ги поставуваат предизборно албанските политички партии од типот, дали би коалицирале со некој од албанските партии по тие услови. По тие услови не. Македонија треба да има квалитетни луѓе, да има луѓе кои на вистина вредат, а има такви, за да вршат одредени значени државни функции. Македонија, додека размислуваме со тие стереотипи дека треба да се делиме на албанци, македонци, а не на квалитетни луѓе, до тогаш просперитетот на Македонија ќе биде многу доведен во прашање, што де факто и денес состојбата во нашата држава. Нашиот став, коалицијата за промени и правда, предвоја на демократскиот сујез, дека прашањето за потреба на јазикот и уреденост уставот на државата и со серија законски прописи кои ще резултира со промените внесени со Охридскиот рамковен договор. Второ, нашата главна цел и силни заложби се граѓанско општество, солидарност и толеранција. Значи Македонија е држава на македонскиот народ, во не треба се обизведи граѓанска рамноправност, траен суживот на македонскиот народ, албанците, турците, албаците, румите и со сите други националности кои што живеат во тета Македонија. Значи, таа е и ќе остане унитарна држава. А си останато, процент ми е спекулација на валеачките гарнитури, кои што овие спекулации се користат како се единствен метод, со кои што ќе настојуваат да се борат против нас, бидејќи веќе немаат некои други аргументи, со кои ќе го убедат народот да излезе да гласа за нив. Значи, Македонија е унитарна држава, а прашањето за суживот, зарамно немање веќе отсутство на било каква поделба на граѓани од втора ред, на ова ниво на демократија која што треба да го вратиме, сметам дека не треба да представува отворено прашање. Значи, ова е уредено и со уставот и со серија закони, а прочен и цилјот по изминат период ми покажа и кај македонските граѓани и кај граѓаните од албанската националност, дека преку образование, преку градење суживот, преку јакнење на рамноправност, чувството за солидарност и толеранција, на вистина можеме да создадеме и да ги јакнеме гаранциите за таков суживот. Нокен Експрес. Следете ме на facebook.com / канал 77. Радиовизија. Реклами. Мисли среќата не е за оние кои се сомневаат. Седат по дома и ја чекаат. За неа се бориме секој ден. Среќата е за оние кои пробуваат нови работи, кои не бегаат од проблемите и храбро одат напред. Мисли со срцето за својата среќа. Мисли Уника. Радиовизија ви представува Нокен Експрес втора сезона. Секој понеделник и среда од 21 до 22 часот. Слушајте, гледајте и коментирајте. Шоу кое не смеете да го пропуштите. Радиовизија Нокен Експрес на канал 77. Понеделник и среда, 21 часот, на канал 77. Слушајте и гледајте радио. Стил, комфорт и луксус. Хотел Ледер Кочани. Незаборавно сочување на единствено место. Хотел Ледер Кочани. Хотел со душа.
стигни до целта и освои подарок со твојата Mastercard картичка. На 10 декември собери го целото семејство и дојди на супер дружба со Халк Банка во Капитал Мол. Уживај, шопингувај, забавувај се и за секоја трансакција од 300 динари со твојата Mastercard доби супер подарок. Провери кога и каде караванот пристига во твојот град на Facebook страната на Халк Банка. Дојдовте? Повелето, повелето. Ве замолив да дојдете денес за да ви го представам нашето ново оружје. Комплетно новиот Peugeot Expert, опремен со 1.6 глухаде и мотор со 95 конски сили и ултрамодуларен простор, кој може да достигне до 6,6 метри кубни. Новиот Peugeot Expert, неговата мисија е твојот бизнис. За повеќе информации ве очекуваме во салоните на Peugeot. Peugeot.mk. Следи се на вистинската љубов и уживај во неа. Делукс од Елит. Ваша вистинска љубов. На здраве кафе. Со Елит Турско Делукс. Прес на канал 77. Назад сме во студиото Нокен Експрес. Со нас Бочварски во студиото во Штип, представник на СДСМ, Ујара Абази, представник на Алијансата на албанците, и Орхан Муртезани на Рилинге ме бесили, преродба со беса или со збор. Абази, застанавме кај вас, или всушност Муртезани, вие имавте реплика, ама ќе го почнете и третиот круг на прашање. Да ја завршиме оваа теза со јазикот. Каква е визијата на беса за употребата на јазикот? Некои тези се вртат во јавноста, двојазичност, целосна употреба, делумна употреба, дали е веќе во званична употреба албанскиот или не е. Па, имајќи предвид актуелниот закон, мислам дека не е за албанскиот јазик закон, туку е за јазикот кој што го зборуват 20% на населението. Односно, една етничка група нова, која значи 20%. Ние мислиме дека ова е подценувачки за јазикот кој што го зборуват 25% од населението на Македонија. Мислиме дека тенденцијата јазикот, албанскиот јазик да се гледа како условно кажано непријателски, кој што треба се постојано држи во некои рамки, па да се контролира стриктно простор кој се дава, не придонесува за добри етнички, меѓуетнички односи, и ние се залагаме за официјален јазик на ниво на цела територија, односно следиќи го примерот на Косово, каде што 3% припадници на српската етничка заедница имаат официјален јазик на ниво на цело Косово. Може конкретно да ја прашам, јас сум глав. Зошто тогаш и другите јазици од етничките заедници кои што се во уставот да не добиат таков равноправен третман? Не. И бошњачки, и српски, влашки, ромски, влашки, тие се пет. Па има слушнав една теза зашто не ги вклучиме и бугарите, и хрватите, црногорците. Си зборувам за модел кој што го има, например, во Швајцарија, меѓутоа сигурно мене бара повисок развој. Мене лично не би ми сметало воопшто. Меѓутоа, ние се залагаме да се крши таа фобија од албанскиот јазик. Зато што рековте така. Рековте, процентите не се битни. Да, се избришат. И подценувачки се, мислам, треба да стои албанскиот јазик или одредена етничка заедница која што живее, пошто се е на локално ниво. Ние сакаме да не биде на локално ниво, туку да биде на централно ниво. Че нема да ви пречи влашкиот да биде вклучен и ромскиот, ако има... Не, лично, апсолутно не. Повелете, господја. Се сложувам со господин Орхан дека исто мене не би ми сметало за било кој јазик, меѓутоа како Алијанса за албанците, значи ние претендираме албанскиот јазик да биде службен во цела Република Македонија. Мислиме дека е тоа потреба на граѓаните, а јас реков преска дека е потреба и на самата Македонија, еднаш за секогаш да се завршат, затоа што ќе функционира беспрекорно, веќе имаме пример, значи ако може со помал процент
на Срби во Косово да функционира и тоа да не представува никаков проблем, значи тоа би можело и тука да се примени. Исто така во комуникација со меѓународните фактори, односно земји, да бидат трите јазици застапени, македонскиот, албанскиот и англискиот. Бочовски? Па, вака, за Социјалдемократскиот сојуз е јасно дека Уставот на Република Македонија е таков каков што е, е одличен устав, а последен пат е отворен во 2001 година, кога политичките партии, најголемите политички партии, двете македонски и двете албански партии, го подпиша рамковниот договор, кој што функционира и беше одлично решение за решавање на таа политичка криза. А ние не гледаме тука простор и потреба повторно да се отвораат такви прашања, а албанскиот јазик го употребуваат... Босварски, но вашиот лидер пред неколку месеци го отвори ова прашање. Велеше дека албанците, нели, дека јазикот добро е, дека и поголемата заедница, условно речено, поголемиот брат да почне да го учи јазикот на помалиот и така натаму. Значи, не е се така сјајно. Нуди ли нешто ново Социјалдемократскиот сојуз? За овој анимозитет да го снема? Нема ништо лошо во тоа, било кој граѓанин, дали е тоа македонец или албанец или турчин, да учи некој друг јазик на етничките заедници во Република Македонија, и во таа насока беше изјавата на председателот Зоран Заев. Инаку, нашиот став е јасен, и ставот на Зоран Заев е дека Уставот на Република Македонија е јасен и е недвосмислен, дека ние го поддржуваме тој устав и сметаме дека во овој момент не треба да се отвора. И како денешна опозиција и како власт после 11 декември ќе го штитиме овој устав, бидејќи ги гарантира правата на сите етнички заедници во Република Македонија. Секоја етничка заедница која што е над 20% може да го употребува својот јазик таму каде што е повеќе од 20%, така што повторно јас ќе се навратам дека ова прашање, мислам дека иако е предизбори, отворено е да разговараме за сите прашања, меѓутоа сметам дека се наметна малку и тенденциозно од страна на ВМРО-ДПМН и на ДУИ, за да може да се дефокусира јавноста од тешката економска и, да речам, политичка состојба која што има во Република Македонија. Ние покажавме како Социјалдемократски сојуз дека сме за единство, за еднаквост на сите граѓани. Впрочем, на 17 мај на големиот Сенароден митинг кој што го одржавме 2015 година, ги поканивме сите граѓани, и албанци, и македонци, и турци, власи, и роми, и ги видовме сите граѓани како едно сплотени за кои се борат за подобар живот. Апсолутно сметам дека уставот е на место, таков каков што е, е добар, и единствено треба да се бориме за една подобра Република Македонија, посрекна за сите граѓани. Нема поголемо зло од тоа да се донеси селот 6000 луѓе од Македонија. Нафи, имаме реплики тука. Два збора, што господинот Бочварски се повика на рамковниот договор. Тој договор требаше да биде затворен, колку што имам познавање, 2004 година. Тој не се затвори. Значи, ако сме направиле договор, не сме го завршиле, тој останал незатворен со прашања кои фактички најверојатно не ги задоволиле потребите од едната или од другата страна. Затоа си бараме договор со кој ќе се средат тие наши потреби. Значи, нашата платформа стои дека ние, во случај да ги добиеме изборите, да представиме некоја најголем, да имаме најголем број одбрани пратеници, без прифаќање на таквите услови, односно значи албанскиот граѓанин да биде еднаков со македонскиот и службениот албанскиот јазик да биде службен на цела територија, тогаш не влегуваме во таква коалиција. И сосем кратко, да. Значи, рамковниот договор во 2001 беше договор кој што требаше да запре војната. Меѓутоа, од денешна перспектива гледаме дека не успеат да го гради мирот. Уставот може секогаш да се отвори кога граѓаните ќе имаат потреба да се ревидира системот, односно да се отвори уставот за да се сменат одредни работи во општеството. Реклами. Yes. Радиовизија. Реклами. Мисли среќата не е за оние кои се сомневаат, седат по дома и ја чекаат,
За неа се бориме секој ден. Среќата е за оние кои пробуваат нови работи, кои не бегаат од проблемите и храбро одат напред. Мисли со срцето за својата среќа. Мисли Уника. Хотел Еми е новата струмичка локација за состанок, веселба или релаксација. Хотел Еми нуди модерно примени соби, апартмани и два луксузно дизајнирани ресторани за свадби и секако вид свечености. Hotelemi.com за нови спомени. Дами и господа, LED Light ви го представува VTEC. Докажан премиум бренд во осветлувањето. Запознаете ја модерната страна на светлоста. Мека, а силна. LED технологија, која малку троши. VTEC свети како сонце, а троши како свеќа. LEDLight.mk. Слушајте Nokian Express, не прислушувајте. Втора дебата на Nokian Express. Имаме представник од БЕСА, имаме представник од Алијанса за албанците. Таму се три партии. Иво Штипското судио, представник на СДСМ. Бочварски ви должиме реплика. Да, благодарам, само кратко. Беше изнесено од моите колеги од вашето студио дека рамковниот договор бил донесен за да се спречи војна. Може би е тоа така. Меѓутоа, ја само ќе додадам дека денеска покажавме македонскиот, албанскиот и сите останати народи. Дека не може никој пак да донесе војна во Република Македонија, и ако некој тоа сакаше да го направи лани, не успеа, и затоа сум убеден дека македонскиот, албанскиот и сите останати народи се сплотени како едно и се борат за подобра иднина на сите нас. Благодарам, анкета имаме втор дел. Предходно ги слушнахме Јубе Бошковски и Драгана Кипијановска. Сега ќе ги слушнаме Здравко Савевски, Левица, и Јупче Пренджов, Гром, дел од коалицијата предводена од ВМРО ДПМН за подобра Македонија. Нокен Експрес на канал 77. Важно е да се гради соживот во Македонија, да не се предизвикува национализам ниту од страна на македонците, ниту од страна на албанците, особено не од страна на партиите на македонците и на албанците. Значи, партиите треба да го спуштаат нивото на национализам помеѓу населението, а не намерно да го подигаат. Што се однесува до прашањата кои ги засегаат нашите сограѓани албанци, има простор за подобрување на консоцијалниот механизам во Македонија. Етничките албанци не се вклучени во на највисоките раководни места во државата, значи ниту не е албанец, ниту председателот на собранието, ниту председателот на владата, ниту председателот на државата. Има простор за поголема вклученост во институциите на државата од страна на албанците, но за тоа е потребно исто така намалување на на национализам не само кај македонците, туку кај албанците, и ние особено сме заинтересирани за соработка со албански партии кои се подготвени да работат на намалување на нивото на национализам општо кај населението во Македонија, значи без разлика на нивната етничка припадност. Ние во Ренска опција за Македонија сметаме дека Федерацијата на Република Македонија, кантонизацијата и така натаму нема да му донесат добро ниту на албанскиот, ниту на македонскиот етникум во државата. Сметаме дека ова кое што го отвори Зоран Заја како актуелно прашање и за кое што сега се дебатираме, се чинат како практично невозможни. Сметаме дека народот на Република Македонија не треба да се дели ниту интер етнички помеѓу македонците, ниту меѓуетнички помеѓу македонци, албанци и останати етникуми во Република Македонија. Нашата држава, нашите граѓани имаат исти или слични проблеми,
тоа се невработеността, тоа е имање на поголем стандард и се оно што се проблеми на 21-иот век. Ние како политичка партија сметаме дека Република Македонија согласно уставот после 2001 година, после конфликтот 2001 година, е поддржана од страна и на македонскиот дел од политичките партии и од страна на албанскиот дел од политичките партии. Во тој устав се дефинирана и територијалната организација во Република Македонија, таму е дефинирана и таму е дефиниран и делот за употреба на јазиците, бидејќи Република Македонија за потребите не живеат само македонци, албанци. Значи имате општини со доминантно ромско население, има многу срби, руси, турци, роми и останати. Така што јас мислам дека тоа многу далеку да се зборува сега за можни коалиции или за можни ставања на светот и така натаму. Нокен експрес. Следете на twitter.com/канал77. Тука сме во студиото назад и коментари последниот дел од лабетот. Реплика има на анкетата, доколку сакате можете да искористите по половина минута да ја искоментирате. Можем јас? Да, Рафаелете. Па добро, се согласуваме дека економијата е клучниот проблем, меѓутоа не се согласувам дека најновиот приврзок на ВМРО-ДПМН, кој што е во коалиција со НИФ, одреден временски период може да зборува за отворање на нови работни места, бидејќи токму во оваа влада на ВМРО-ДПМН ниту има отворање на работни места, а и тие што ги има се со минимална плата, со никаква плата, која што не нуди достоинствен живот за граѓаните на Република Македонија. Повелете. А бази, имате ли коментар на... Савески рече дека бара партнерка и албанскиот блок кој што, со кој што би работеле на намалување на национализмот. Може ли да се најде таков партнер? Не се сложувам дека е национализам една реална потреба на населението во државата. Значи, нас по долг период не плаша со национализми, со голема албански апетити, што мислам дека не стојат, бидејќи јас ви кажав дека некои потреби не се само на народа, туку е на целата, на целата држава, од причина што ние мора да направиме, да створиме стабилна држава, која понатака ќе почне да се ангажира за просперитет. Значи да се има сигурност во нејзе, стабилност во нејзе, внатрешна и надворешна. Така да не се сложувам дека ние, ако не имаме потреба или дел од граѓаните албанци за официализирање на јазикот во целата територија, дека тој некого ќе го загрози. Мислам дека тука различно ги гледаме работите, односно ви кажав дека повеќе по долги години се сваќаше дека тој национализам е лошо за другиот. Значи, да се сака своето е апсолутно нормално. И албанците, албанскиот јазик и македонскиот јазик, односно другите националности. Последниот дел од оваа емисија е фокусиран на економијата. Да. Имаме на еден впечаток е постојано било која нова партија, било кој нов политички субјект да се појави во албанскиот политички блок, доминантно се фокусира и форсира етнички национални теми. Која ќе доживееме и македонците, ке нивните партии тоа не се случува толку колку што би требало или колку што јас би посакал или обичен граѓан да се случува, меѓутоа ке албанците особено е тоа така. Која ќе се случи во понудите на албанските политички партии во Македонија да доминира економијата? И само економијата, еве и таков термин да употребам. Па ја мислам дека ќе се случи тогаш кога ќе се средат тие наши потреби. Тоа што ви го кажав, албанскиот граѓанин да биде ист еднаков на македонскиот граѓанин и зборам за платформата, нормално, и јазикот, албанскиот јазик да биде службен на целата територија. Муртезани? Па, мислам дека кога ќе има институции кои нема да дискриминираат по етничка основа, може би тогаш би зборувале за конкретни економски проекти. Не знам дали ме разбрате. Колку значи, сигурно значи, меѓутоа, колку му значи на било кој македонец, на било кој албанец, прашањето за јазикот, за децентрализација, федерализација, ако училиштето му прокиснува, ако неговото дете секој ден се враќа од школа намокрено, смрзнато, ако улицата е цела со кал. Зборувам за работи кои што не поврзуваат сите, кои што ги чувствуваме сите, за условите за живење, ме разбират? Апсолутно.
Слободно, ако шетате по низ Македонија, знам дека на различни градови има и слични проблеми. Меѓутоа, 10 години да нема функционална економска зона во Тетово, да има други економски зони по други краишта во Македонија, мислам дека е дискриминирачки. Има еден закон кој е наменет за рамномерен економски развој, што гласи 1% од бруто домашниот производ да оди за неразвиени подрачја. Години назад најнеразвиено подрачје е Липковско и 7 години се крши законот пошто ниту еден денар не оди за развој на тој регион таму. Ја мислам дека во конкретниот случај институциите дискриминираат по етничка основа. Затоа нашата понуда е да се ослободат институциите и системот од етничка супремација и дискриминација кон другите етнички заедници. Имаме слушателна линија, тие секогаш имаат предност на канал 77. Повелете, во Нокинот Експрес имаме тројца гости во студиото, коментар или прашање за нив. Студиото до гостите. Благодариме, повелете. Повелете. Кога во една Германија, сакам да ми кажат гостите, на колку јазици се збора во Германија службено? Оти во една Германија, например, ќе земам турчината, има, па не знам негде, по моје, околу 5-16 милиони, па сигурно и појде. А сите зборат на германски јазик. Мислам, тоа е вашето прашање? Мало? Дали е тоа вашето прашање? Да. Благодарам. Ви благодарам многу. Повелете. Значи прашањето на нашиот слушател е во Германија има голема турска заедница, сепак турскиот не е званичен јазик. Се вратиме на почетокот, кога кажавме дека албанците во Македонија не се мигранти. Турците во Германија се отидени за подобар живот, така? И они си се прилагодуваат на сите други подобности што им ги нуди државата. Значи, имаат работни места, имаат добар стандард, можат да живеат доколку сака да се вратат во нивната земја, тоа никој не им го спречува. Значи, имаме друг случај. Тоа сакаме цело време да го потенцираме, дека не може албанскиот народ во Македонија да се гледа како дојденци од некаде и сега дека не метнуваат некои потреби за некои барања плюс. Е, сега, конкретно да ја прашам, што јас запаметив од досегашниот тек на кампањата, од настапите на партиите од албанскиот политички блок, меѓу кои што сте и вие. Претежно се зборува за јазикот, бинационалност, еднаквост по етничка национална основа. Од сиромашната, може би програмите пишува многу, меѓутоа тоа што го видов, што го слушнав, за мене е сиромашна економска понуда. Запаметив едно ветување, вработен, по еден вработен во секое албанско семејство. Да, мислам дека тоа беше Дуи. И отпишување на долгови. Тоа е ДПА. Самени премиер, да, кој што ќе има право на вето за, меѓу другото, за финансиски прашања, за буџет и така натаму. Да, имаме... Ова по еден вработен во секој албанско семејство. Не би е малку дискриминаторски? Па тоа малку ми личи на... Паралена со Црвенковски, да. Црвенковски, да, тоа имаше така кажано. Тоа го изјави лидерот на Дуи, ако не грешам, така да јас не би се опуштила во тоа што фактички сакал тој да каже или како тој и тие ја мислат програмата. Мислам дека беа доволно долго на власт за да направат повеќе вработини од едно семејство, не само еден. Меѓутоа тоа не го искористија. Вие знаете дека имаме толку непрофитабилни инвестиции низ градов. Не многу ги интересираше, дека ми сметам дека Алијансата за албанците имаат во платформата кажано што мислат како да се спречи миграцијата, како да се отворат нови работни места, како да се привлечат нашите луѓе што се во диаспората и може да дојдат да инвестираат во земјава, бидејќи знаеме дека секогаш кога некој би сакал да се врати, тој мора на 100 врати да чука и на не знам колку луѓе да даде, значи митото и корупцијата е на високо ниво, тоа не го кажувам јас, тоа го кажува сите извештаи, за да може тој да отвори нешто. Било би каков бизнис ли, било... Што мислите, нели овие национални етнички теми ја засенуваат идеологијата? Кои се леви партии во албанскиот политички блок, кои се десни партии? Па... Зборувам за понуда во смисла на социјална економија, десните, да. Прогресивно донесување, значи рамноправно
распределување на по-богатите да плаќаат повеќе данок, тоа е левичарска политика. Социјалдемократите е тоа. А мислам кој е кај вас? Алијансата е кој е десна партија? Ја мислам дека сите се измешани во Македонија, за сите партиски ова зборам опции, дали македонски или албански. Нашата алијансата е десна кон центар, така би ја кажала. Партизани? Ја мислам дека претежно. Ние сте леви, десни, што сте или центар? Ние сме десна умерено конзервативна партија, ако можам така да кажам, иако а дуе во социјалните политики, во социјалните политики прилично лево, доколку колку што успеат јас да видам. Има одредени елементи, пошто нели живееме во ера кога сите идеологии умират и земат по одредни елементи од другите, да. Или нула идеологија, нели идеологијата смртта на идеологиите. Да. Дуи нема идеологија пошто Дуи е партија формирана за да имплементира Охридски договор, односно партија со тематска платформа. Документ кој што требаше да се имплементира во 2004 година и од тогаш навака ние гледаме само лични персонални финансиски интереси и нула идеологија апсолутно. Е, во Албанија рама е лева ситуација, од другата страна Бериша или Баша. Да, да. Има една причина зашто албанците во Македонија има една причина зашто албанците претежно во Македонија се ориентирани, се десно ориентирани, тоа е лошо искуство со минатиот систем, односно со комунизмот, и затоа до ден денес тешко дека може да наоѓаш артикулиран политички дискурс од левицата. Бочварски повели со затоа има албанци во Социјалдемократскиот сојуз. Така. Така е. А социјалдемократскиот социјалдемократската левата идеологија? Да, апсолутно. Социјалдемократскиот сојуз се отвори према граѓаните и тоа што го зборуваме го правиме на со дела го покажуваме, а тоа е дека ги повикавме сите интелектуалци и граѓани да ни се приклучат, имајќи во предвид дека Демократскиот сојуз ја изготви својата програма која што е левичарска, која што нуди левичарски идеи од нашата изворна идеологија. Коалицијата на нашата партија е заедно со сите левичарски партии и партиите од центар, кои што ќе се бориме на овие избори за да ја добиеме довербата на граѓаните. Инаку да ве прашам, бидејќи нели тема ни се пошироко вака албанците тука повеќе ги дискутиравме тие теми кои што се поврзаа за ниво кампањата. Социјалдемократскиот сојуз во тој поглед нуди нели рамноправен регионален развој, буџетот како што го слушнаме вашиот лидер Заев дека доколку треба нешто да се изгради таму кај што живеат албанци, долго не се градело, сите пари од нешто ќе отидат таму и така натаму. Која е другата економска логика која што би можела да биде интересна општо за сите граѓани, но ете за албанците, за тие делови кај што живеат тие? Па вака, имаме апсолутно рамномерен економски развој, тоа го планираме. Меѓутоа, нашиот план во оваа програма, односно на овие избори, е планот на еднаквост и планот на кој што граѓаните ќе земаат повисоки плати, со тоа што најголем дел од средствата од буџетот на државата ќе се враќаат назад, односно голем дел од средствата на буџетот ќе се враќаат назад кон домашните компании. Домашните и странските компании ќе ги изедначиме со тоа што ќе имаме помош од, например, за инвестирање на една домашна компанија. Јас овде еве не зборувам за македонска, албанска или било каква компанија која ќе сака да инвестира и да отвори нов погон, ќе може државата да ѝ помогне со 25% од бруто инвестицијата, а тоа значи ако 1 милион евра некој бизнисмен сака да инвестира, домашен бизнисмен, да отвори нов погон, да вработи луѓе, 250.000 евра ќе добие од државата со можност во наредните 10-15 години кога ќе стане на нозе да ги врати тие пари. Меѓутоа, да ги врати тие пари, а со тоа државата е малцински партнер на тој бизнисмен во неговата нова инвестиција. Меѓутоа, прва и единствена точка која што ќе се бара од него, од државата, ќе биде да дава повисоки плати од ова што е денеска, а тоа е минимална плата 12.000 денари, просечната плата да достигне до 30.000 денари.
На крајот од мандатот ветуваме 16.000 денари минимална плата, со што тогаш можеме да зборуваме за економија, за средна класа и за добар, подобар животен стандард. Имаме уште многу други мерки и решенија во програмата, меѓутоа еве ќе дебатираме, ќе останам простор. За Муртезани и за Абази, Кусо, ете да, ако има нешто што вака би било хайлайт или нешто што би сакале да го истакнете во вашите економски програми. Еве, социјалдемократите нудат 16.000 денари минимална плата, субвенции за големите бизнисмени и така натаму. Кои се работите, што ги нудите вие? Платата колку ќе биде според вас? Вашата понуда, ако победите? Па најверојатно тоа ќе треба да биде усогласено со македонскиот партнер во власта, во случај да бидеме во власт, нели, не може ние да дадеме некој податок, некој други нешто друго, така да нема да се пуштам во кажување на цифри, затоа што лично не знам. Меѓутоа, проблемот на миграција на младите, значи на немање некаква перспектива во земјава, е проблем што ги засега и албанските и македонските граѓани. Значи мора потитно да се фатиме со во коштец со проблемите, односно да се најдеме начин на тоа како да ги задржиме. Тука мислам дека спаја и реформирање на образовниот процес, значи знаоѓење некои други форми на оспособување на тие млади, со кои, нели, во случај на грантови што државата би ги дала, би можеле да отворат мали предпријатија за во подолг период да ги враќаат средствата и така натака. Значи, повеќе начини и методи за да ги задржиме младите, да не ни заминат. Имаме некој податок од 500.000, може го спомнав и преска, заминати, значи да цели семејства, не само млади луѓе, и да ти дури постари луѓе, ако се најдат некаде себе си. Така да мора да се посвети посериозно, да се анализира од експерти, значи од економски експерти и може и правни експерти, како да се изнајде начин да ние почнеме да чекориме кон подобрување на економската ситуација. Сега си имаме случај, колку што има видено, 52,9% од младите не ни работат, над 50% од семејствата си имаат само 100 денари, значи по лице, што значи дека сме можеби најсиромашна земја во Европа, и мислам тоа кажува се. Мотозани, инфраструктурата, како стоите вие со тоа, со оглед на тоа што на Бочварски тоа му е специјалност според пресконференциите или според семејниот? Јас сепак би сакал да останам во областта на економијата, многу кратко, ако треба и со цифри. Нашата коалиција се залага за економски и функционални институции. Пред се насочени сме кон микро и мали, подршка на микро и мали предпријатија, односно во нашата платформа е предвидена подршка и за жени предприемачи со грантови за подршка во износ од 100.000 денари за основање на микро предпријатија. Исто така покривање на трошоците до 50% на занаетчиските компании, тие што ќе основат микрокомпании, и исто така подршка до 120.000 денари за младите кои што сакаат да основат компании, пред се во областа на IT и технологијата, пред се во смисла на создавање на услови и инфраструктура, каде што треба само интернет и компјутер, и човекот може да ги имплементира, еден млад човек, своите вештини и да создаде некој виртуелен проект. Имате програма. Само треба да ја форсирате повеќе. Да, апсолутно. Плюс, би сакал само накратко да напоменам, имаме и многу конкретен проект кој што се вика Кораб 2025, каде што се предвидени конкретни проекти во областа на Западна Македонија, односно и инфраструктурни и развојни проекти. Бочварски, во Западна Македонија, кои ви се проектите? Па вака, најпрво сакам да се инфраструктурата вратам, кратко само да е. Кратко само да се вратам малку наназад, бидејќи дали може да се каже дека не се соодветно поврзани, е пакетничкиот момент аспект да го употребиме. Инфраструктурно, различни, етнички или комплицирано е од истокот на западот да појдеш или обратно, така. А тој коридор 8, веројатно треба. Вака само еден краток коментар во однос на слободните зони кои што преска беа спомнати од моите соговорници. Апсолутно вакви слободни економски зони, со вакви слободни економски зони нема среќа
народот и граѓаните на Република Македонија кои што живеат овде. Слободните економски зони не се формирани ниту во многу други градови низ Република Македонија, меѓутоа таму каде што ги има даваат мизерни услови на работа и мизерни плати. Така што претходниот одговор дадов еден краток осврт како ние тоа ќе раздвижуваме економијата и домашните компании со 140 милиони евра подршка на домашните компании во однос на за да отворат нови бизниси. Во однос на инфраструктурата можам да кажам дека направивме една 10 годишна стратегија за патна инфраструктура во Република Македонија, која што ветуваме вложување во вредност од 3 милиарди евра за изградба на патишта и реконструкција на патишта во Република Македонија. Овде сакам да одма да ги нотирам коридорите 10 и 8 кои што се клучни коридори. Коридорот 8 мораме веднаш да продолжиме со изградба на Кичево-Охрид, но и од Кичево кон Гостивар, кој што е многу тешка делница, тешка траса, и реконструкција на Гостивар-Тетово патот. Од друга страна, источниот дел од Македонија мора да се изгради веднаш и со голема брзина патот Миладиновци-Штип, но и патот Штип-Кочани и од Кочани до Македонска Каменица, кој што е веќе опасен за движење, има огромни одрони на карпи, кој што се и опасност за оние кои што се движат натаму, а е пат кој што води кон граничен премин. Има уште многу делници, ветрови... Да, Бушански, сте слушали коментарот поради бекграундот градежнички? Или сте градежници во семејството, или сте архитекти, градежни инженери и архитект. Така. Велат, ако дојде сега се на власт, новиот бетон или новиот сеати бицеса ќе биде Бочварски. Апсолутно, со такви коментари не сум слушнал, меѓутоа не можам да се согласам. Тоа се, не знам, тенденциозни изјави од одредени, може би, политички противници, може би, не знам, од граѓани, меѓутоа ги отфрлам таквите спекулации и изјави. Се ближиме кон крајот. Кратки прашања. Петрит. Некој твит ќе да прочитаме од андерграундот, да видиме... Само овака. Жените. Да видиме, може да и одговори ќе ни стигнат. Не проблем со слушалките. Жените многу малку ги има се уште во политиката, барем на битни места. Кратко, нели ви е така нелагодно, нели ви е понижувачки што само 4 жени има носители на пратенички листи од сите листи кои што... Значи од 60 на носители? Само 4 се носители. Е, кај вас има носител? Не. Кај вас има носител? Не. Сме на второ или јас сум на трето, пример, меѓутоа не е на прв. Во програмата ги имате жените? Па сигурно, мора да ги имаме. Мора да ги стимулираме да повеќе се вклучат во животот, во политичкиот живот поготово. А ги имате ли од LGBT заедницата во програмата? Дуи пред една недела, овие припадници на оваа група ги наречи дека се девијација. Ве мора да помнесе. Дел од нивната коалиција е Ангеловски, кој што каже дека тоа е болест, хомосексуалноста и дека треба да се лечи с милом или силом. Па мислам, немам прецизен став. Ке кажам мој личен став, мене лично не ми сметат. Меѓутоа, основање на брачни заедници, мислам дека како Алијанса за албанците би биле против. Затоа што тоа повлекува некои други права после во смисла на адаптирање на... Прашањето е техничко правно, не? Буте занимавани. Ја би сакал само кратко да нагласам дека ние и ко движење без и како коалиција се залагаме силно за подршка на семејството, пошто историски семејството имало и се уште има огромно значење. Семејството го сочинуваат Маш и жена, да. Бочварски, кратко за ова, па да привршуваме полека. Во однос на жените, испуштивте да поставите прашање и до мене. Ние имаме носител на листа жена. Затоа ве прашуваме. Да, имаме носител на листа жена, меѓутоа имаме и многу други жени на листите кои што можат да бидат носители. Инако ги запазуваме сите
законски правила во однос на тоа дека во првите 10 кандидати за пратеници треба да имаме 4 жени, во вторите 10 уште 4 жени, така што ние се гордееме со тоа и се бориме да жените завземат што поголемо место во политиката. Ние во партијата уште во 2013 година го променивме статутот во кој што жените од 30% во органите и телата на партијата го покачивме на 40% застапеност во партиските органи тела, но и зголемување на процентот на младите во органите и телата на партијата. Бочварски во однос на ЛГБТИ? За нас ова кое што го слушнав е најблаго кажано дискриминаторски према граѓаните на Република Македонија, према било кои граѓани, и затоа се бориме да имаме еднакви граѓани со еднакви права за сите. Законите кои што ги имаме во Република Македонија, односно законите кои што ќе ги носиме со дискусија, нема да ги носиме затворени во канцеларија. Тие закони ќе се носат низ дебата на власта со опозицијата за било која сфера од општественото живење и со граѓанскиот сектор. За тоа се заложивме и тоа веќе го правиме. Така што сме против дискриминација на било која заедница во Република Македонија. Завршуваме полека со асоциација. На што ве асоцира, господи Абази, зборот Абас? Па и баше мислам дека палестинците го има лидерот. Во Македонија нешто да ме асоцира? Па ме асоцира, меѓутоа не би сакала да го кажа. Аха, тоа беше, барем јас колку што сум запознен, псевдоним, значи на Али Ахмет. Партизанскиот. Партизанско име. Го знаете тоа? Да, да. На што ме асоцираш, чемо? На надимакот на носителот на првата изборна единица. А тоа не ми падна на памета. А специјално што ве асоцира? Специјал. Специјал? На Катица. Да, дефинитивно на командант, на што ве асоцира? На војна, на арама. Значи бегате, добро. Да прочитаме малку од Твитер заедницата, да видиме како одговорила на нашиот квиз. Пронајди ги на трапниците изборни слогани на албански партии. Денес или никогаш, 17% одговориле дека тоа е на трапникот, 67% одиме право и само 16% главата горе, што е всушност вистинскиот натрапник, така? Да, од 2002 на ВМРО ДПМНЕ. Потоа, одговорете со точно или неточно, Арбен Џафери бил уредник на културна програма на Радиотелевизија Приштина, 80% да, 12% не. Значи, добро информирани нашите твитерджи. И прашање за Твитер квиз, одговорете со точно или неточно, Џевад Адеми бил шеф на тајната полиција на ОНА. 83% да, 17% не. 112 бригада, ли кажа? Што би се рекло, гледаш, информиран е андерграунд. Бочварски милиарда, на што ме асоцира? Како? Милиарда. Милиарда ме асоцира на повеќе работи, на пример, најпрвен на изнесени 5 милиарди евра од страна на ВМРО ДПМН и на... Ова ќе испадна на местено прашање. Да, ме асоцира и на вложување на Социјалдемократскиот сојуз во наредните години на 3 милиарди евра во патна инфраструктура. И може би ме асоцира на милиардата на Циле од пред 15. Једно тешко прашање. Председател на Албанија е Лјузин Баша, Еди Рама или Пандели Мајко? Лјузин Баша, ми се чини. Бујар Нишан. Значи намерно е ставено за... А кој е председател на Бугарија, сега ново избран? Плевенлиев, Радев или Петр Стојанов? Радев. Уште малку, инаку за нов председател избран е Румен Радев. Генерал. Еј, вашите карикатури, за да завршиме. Ја видовте коментар. Гледачите на нашето радио ќе може да ги видат карикатурите на YouTube. Ние само да се поздравиме. Да, као фудбалери изгледа може. А, еве. Да. Добро изгледат нашите гости. Мислам дека ги има погодено
овој пат. По својата не ми личи на политичар, ама тоа представа. Карикатуристот Андонов така е. Тоа во денешно време може да биде предност. И Бочварски малку постра ми е направен тука, ако можам добро да забележам. Бочварски така, во право сум? Да, да, веројатно да. Не знам, ќе кажат другите. Благодарам што бевте присутни вечера. Благодарам на тие што не дојда. Ти ги викаме и понатаму. Тоа да ни е работа нас на Тестоле. И нив име работа да бегат. Наши гости беа Петрит. Наши гости вечера беа Орхан Муртезани од движењето Веса. Со нас беше нели како представник на коалицијата која што стои зад или пред движењето Веса. Со нас исто така беше Бујар Абази како представник на Алијансата за Албанците, коалиција на движењето за реформи во ДПА, Унитети и НДП, и Бочварски од СДСМ носител во изборната единица 3. Второ место во избор. Второ место носител е Јупчо Николов. Така, така. Ова беше се дебата ќе имаме во сабота од 10 до 12 часот во емисијата Стадион и во понеделник во Нокен Експрес исто време, 21 до 22 и 30. Репризите слушајте ги викендот, попладне и што да речеме, Алтен, повели? А уште еднаш во среда и уште еднаш во сабота, значи дебатен маратон на канал 77. Благодариме многу, се слушаме. Благодариме. Исти зборови, завочаоше потишти. За мене толку волшени. Исти погледи, топло, ладно и спрекашти. За мене толку потребни. Секој ден се исти, а се пак се посебни. Зборови обични, меѓу нас искра, верувам јас постои. Ајде веќе покажи. Кажи се. Што мислиш ти? Дали се заборави? Празни зборови, топло, ладно и спрекаш ти. За мене толку потребни. Секој ден се исти, а сепак се посебни. Зборови обични, меѓу нас искра, верувам јас постои. Хајде веќе покажи. Кажи се.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Кубовска, водители Столен Алмов, Петри Церачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камери и монтажа Трајче Гогов, Кирен Донов, аудиомиксер Зоран Ристовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицеска, промо он ер, оф ер и дистрибуција на содржини Виктор Гаврилов, социјални медиуми Зоран Маджовски и Вања Мицеска, продукција Радио Канал 77 Радиовизија, ноември 2016.